Поречи си 50 години за прв пат реновиран базенот во физикалната терапија, кој денес свечено беше пуштен во употреба. Под стручен надзор од страна на физиотерапевтите, овде дневно во базенот во просек се рехабилитираат 150 пациенти, а некогаш имаме и до 200 пациенти. Одлуката за реконструкција менеджерскиот тим ја донесе со цел да се подобрат условите во кои пациентите ќе се лекуваат, а со самото тоа ќе се зголеми квалитетот на здравствените услуги. Инвестицијата е во вредност од 2 милиони денари, средства издвоени од собствениот буџет на клиничката болница Штип. Минералната вода што се користи во физикалната терапија е позната по својата радиоактивна лековитост. Температурата на водата во сега новиот базен достигнува 62 степени. По лековитост е слична со Карлови вари. Овде лек се наоѓа за многу болести, меѓу кои и шија спондилоза, фрактури како и стерилитет. Меѓутоа, по уредеността, штипската физикална терапија заостанува зад Карлови вари. Испукани тавани, влага, дупки во ходниците, деформирана инсталациона мрежа, вака изгледа физикалната терапија. И пациентите кои се лекуваат овде коментираат дека условите за престој се лоши, но лековитоста на водата и стручноста на лекарите е тоа што повторно ги враќа овде. Оваа пациентка од Македонска Каменица честопати доаѓа на физикална терапија. Ја начекавме во дворот, била за да закаже за терапија. Слободни места имало, но во септември наредната година. Дојдеме да закажеме, ама тоа ќе е 2018 и 17 ќе дојдем. Не е така. А тука како одваѓате, спиите ли у собите? Па мора да спием, ние сме далек. Каменца. И какви се чека, соби? Донесеме си ние што ни треба там на креветата, прекараме тие денови како така. Па не, јас дека од денеска почнувам, а била сам пред 10 години. И помогна ми тога и бањата, сега па дојдо. И така. А смирите ли од 10 години до сега? Па мислам дека не, дека не. Треба да се подобруваат. Да се подобруваат, да, да. На почетокот од годината, по 5 години, физикалната терапија за прв пат доби и нови апарати. Покрај обнова на апарати, потребно и до екипирање на стручниот кадар. Во моментот, најфреквентното оделение во Штипската болница, на располагање има само двајца специјалисти. Имаме тоа двајца на специјализација. До екипираност, значи, е поим кој што е краткотрајно. На долги патеки секоја болница треба да размислува за големувањето на своите просторни капацитети континуирано и до екипирање во постојана смисла на разголемување на професионалноста на овој кадар. Така да нашата болница, она што во моментов го нуди, е 150 пациенти на ден, кои што може да со 50 прием на пациенти на дневна база со престој. Во текот на наредните 2 години е предвидена реконструкција на просториите, каде пациентите се третираат во кади, како и салата каде што вежбаат пациентите. Со одлука на влада, еден дел од физикалната терапија се додели на Центарот за традиционална кинеска медицина при Штипскиот факултет, каде што студентите од Факултетот за медицински науки ќе го изучуваат практичниот дел.